Долго пред пронаоѓањето на електронскиот калкулатор или компјутерот, луѓето броеле и правеле пресметки со уредот наречен абакус. На овој инструмент пресметките се прават со монистра или бројачи наместо со бројки. Монистата се наредени на жици кои се протегаат преку рамка. Секоја жица ги претставува оние десетици, стотици и така натаму. Се верува дека абакусот бил измислен од античка група на луѓе познати како Сумери во Месопотамија. Античките Египјани, Грци, Римјани, Хиндуси и Кинези исто така користеле абакус. Околу 700-та година во новата ера, хиндусите измислиле броен систем кој го олеснувал собирањето со пишани броеви, како и собирањето со абакус. Арапите набрзо потоа го усвоија овој систем и го воведоа во Европа пред повеќе од 1000 години. Како што писмените пресметки станаа полесни, абакусот излезе од употреба во Европа, но продолжува да се користи од луѓе кои живеат во Кина, Јапонија и Блискиот Исток дури и денес.